Стив Бибевски, американски кардиохирург со македонско потекло, денови ве повторно лета со авионот Learjet 35. Jet, which is considered to be the Ferrari of private. Learjet 35 се смета за Ферари во овој ранг на авиони. Многу е брз. Буквално полетуваме за 3 минути. Целта на ваквите летови сепак не е рекреативна. Бибевски е еден од најпознатите американски кардиохирурзи за деца. Го запрашавме како пандемијата на коронавирусот се одрази на неговата работа. Things got very complicated. Вообичаено одиме во болницата на донаторот, лично го вадиме срцето, го носиме во нашата болница. Сакаме да ги имаме под контрола работите во текот на целиот процес, за да бидеме сигурни дека органот е во добра состојба. Бидејќи многу патуваме, многу болници не сакаа персонал од други болници да влегува кај нив. Но деновиве со намалувањето на рестрикциите, продолжуваат трансплантациите на срце. Трката со времето е дел од тој процес. Once we've decided, еднаш што одлучиме дека органот е соодветен, сакаме да го земеме за нашиот пациент, тогаш часовникот почнува да одбројува. Од моментот кога ќе го извадиме срцето од донаторот до моментот кога тоа ќе биде ставено во пациентот и ќе почне да чука, сакаме тоа време да биде пократко од 6 часа. Понекогаш срцето е над 100 или 200 километри оддалеченост. Затоа транспортот се прави со прилетен авион со кој располага нашата болница. И веста за првата трансплантација на срце во Македонија ја добил во авион. Absolutely very excited. Macedonia is changing so quickly. Ми беше драго да видам дека успешно е изведена првата трансплантација на срце за која верувам дека едно од многу кои ќе следат. Со години соработувам со доктор Жан Митрев и истоимената клиника. Разменуваме искуства. Многу се радувам што работите се движат напред. Вели дека соработката со македонските хирурзи ќе продолжи со акцент на детската кардиохирургија. Но уште една работа го влече кон родните корени. Природата на Македонија, да ти кажам, тешко да најдеш поуба природа од што постоит во Македонија. Не да речеме едно место, цела земја е таква, знаеш, со планини, со полина, со природа е многу, многу прекрасно. За сега тој сепак останува во САД, иако државата од каде потекнува не ја заборава, заедно со сопругата која е ветеринарен хирург. Преку фондацијата Бибевски финансирале акција за хуман третман на кучиња скитници во Пелагонискиот регион, по пат на стерилизација, кастрација, чипирање и вакцинација.